Одбојкарките од основното училиште Димо Хаџидимов го освоја првото место на државното првенство во одбојка за девојчиња кое се одржа од 10 до 12 март во Валандово. Како што е редот, така и овој пат градоначалникот Јакимовски ги прими првациите и со нив разговараше за постигнатите резултати и успесите на спортски план на општината која секогаш дава безрезервна поддршка на сите спортски активности и случувања. Оваа година функционира училишниот спортски клуб Димо Хаџидимов. Со одбојкарките станавме државни шампиони, со фудбалерите бевме на државното во Вевчани, се пласиравме на пето место, со ракометарите исто така се пласиравме на државното првенство, тоа следи понатака, со кошаркарскиот тим се пласираме на државно, го освоивме четвртото место, така да нижеме резултати. Сега не очекува државното ракомет. Јакимовски им вети парична награда, патување во Тиват и спортска опрема. Тие се заблагодарија на својот градоначалник, ветувајќи дека и тие и идните генерации од Димо Хаџидимов и натаму ќе бидат гордост и ќе постигнуваат резултати на кои ќе се радува и нашиот град и државата.